Секоја втора жена е жртва на психолошко насилство. Една од седум жени е жртва на физичко или сексуално насилство. 60.000 жени биле демнати. Само 2% од жените кои биле жртви го пријавиле инцидентот кој го сметале за најсериозен во полиција. 60% од убиените жени во Македонија се убиени од страна на сегашен или поранешен партнер. Во моментов кривичниот законик го криминализира само силувањето како посебно кривично дело. Другите форми на насилство делумно се регулирани со други закони, но сторителите не сносат кривична одговорност. Кои измени се потребни? Дополнување на поимникот со дефиниции за родово базирано насилство, насилство врз жените, жена жртва на родово базирано насилство, род. Криминализирање на сите форми на насилство врз жените. Измена на дефиницијата за силување, согласноста мора да биде единствен критериум за квалификација на делото.